Бушави глави. Гардеробер е кога ќе носиме некоја гардероба и сите имаме различна гардероба. Не носат сите иста гардероба. Гардеробер е каде што стојат нашите облеки и каде што ни се уредни облеките, да не ни се мешаат насекаде во собата или во таму треба да ги ставаме. Гардеробер е слично како шифонер или шкаф, каде што ја чуваме ние облеката. Гардеробер е како шифонер. Тоа си ставаме, секој мора да има посебно дома, само да имаме алишта внатре во него. Некога тоа е како шкаф и таму се чуваат работите, некои во фиоки, како например миците, гаките и пижамите, а фустаните, кошулите и некои други работи ми стојат на закачалка. Гардеробер е таму кај што чуваме алишта. Гардеробер е шкаф за ставање повеќе облеки. Гардеробер е плакар, таму кај што стоат алишта. Гардеробер е шкаф каде што чуваме облеки и треба да знаеме и таму каде што го знаеме каде ни се облеките. Бушави глави! Гардеробер е таму каде што ги чуваме нашите облеки и понекогаш можеме да ја ставиме нашата постелина. Во семејството на еден гардеробер не ни стои на сите исто. Па секој член си има свој гардероби. Децата имаат посебен гардеробер, а возрастните имаат посебен. Немаат заеднички. Во некои семејства има многу гардеробери, а во некои малку. Зависи колку членови број има семејството. А лиштата треба да ги редиме, не смееме да ги фрламе внатре само, нездиплени. Бидејќи кога ќе ни треба нешто, тешко ќе го најдеме. Убаво би било дека секој знае кај му стои гардеробата. Во гардероберот не смееме да чуваме храна, бидејќи облеката ќе ни се изволка. Таму стои само нашата облека. Таму е гардеробата ја редиме, нешто дипнеме, а нешто ставаме на закачалка. Понекогаш таму ставаме и постелнината. Да, секој од нашето семејство има своји гардеробери. Децата имаат свој, возрастните имаат свој. Па тоа ќе прашате девојчиња. Гардеробер, јас го имам како да го немам. Генерално ми е окупиран или од жена ми или од син ми, така да имам некој свој дел каде што знам отприлика кај ми стои, но гардеробер е нешто за што мора да се изборите во животот, да го имате и како деца, и како тинеџери, и како возрасти, бидејќи е многу битен дел во домот. Крши ноши чадърче, не навърнува, а шуфта минува, а не настинува. И порака до децата да бидат срекни да бидат секогаш деца. Некогаш повеќе, некогаш помалку, да ги почитуваат и да ги сакаат родителите, бидејќи тие искрено и мислат само добро и буквално кога да имаат проблем може да се потпрат пред се на родителите. Да уживат во детството, помалку компјутери, повеќе игра, забава, строго надо. Бушави глави!